Италијанскиот парламент воведува закон за менструација, доколку биде одобрен предлог законот кој е ставен на дискусија во парламентот, компаниите ќе имаат должност да им одобрат 3 дена платен одмор на своите вработени жени за време на нивниот менструален циклус. Британскиот Индепендент пренесува дека италијанските медиуми го поздравиле предложениот закон. Италијанската верзија на женското списание Мери Клер го опиша законот како стандард на напредок и социјална издржливост. Овој предлог закон најде и на критики, посебно од вработените жени за кој е наменет. Некои од нив стравуваат дека доколку тој биде усвоен, голем број на жени може да добијат отказ или пак законот да стане уште еден изговор за работодавачите да не вработуваат жени. Според извештајот од страна на Државниот завод за статистика на Италија, речиси една четвртина од бремените работници се отпуштени за време или веднаш по нивната бременост, иако тоа е нелегално. Предлог законот беше представен на 13 март од страна на четворица пратеници сите жени од владеачката Демократска партија. Но експертите се уште не можат да се договорат за тоа дали менструалниот циклус треба да представува економско прашање. Една студија од страна на двајца италијански економисти, објавена во 2009 година во Американскиот економски весник, заклучи дека менструалниот циклус ги зголемува отсуствата од работа и дека таквите отсуства влијаат во разликата на платите меѓу мажите и жените. Со донесувањето на овој закон, Италија наскоро би можела да стане првата западна земја со официјална политика за менструален одмор.